И здраво, дечки, добро вечер, се надевам, денеска играме со Борусија Дортмунд против екипата на Атлетико Мадрид. Еве сега тие се во напад. Starts with Marcel Schmelzer as the fullbacks. Henrikh Mkhitaryan plays with Marco Reus in the wide positions, and today it's just the one striker in the side. Ајде, Ройс, ајде, Ройс, ајде, пас таму до Too early, offside. Офсайд, офсайд, офсайд. Ајде, ајде, тука. Не. Juanfran. Опа. Koke. And it's just over the bar. И тука имаат добра шанса играчите на Атлетико Мадрид. Griezmann. Оп, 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 оп. Thiago. Ајде. Found his teammate well. Thiago! Oh, he hasn't hit the target. Шанси играчите на Атлетико Мадрид, но не реализирано, значи. Ајде. Diego Godin. Ајде. It's Kagawa. Ајде, Кагава. Attacking now. Got room to hit this. И гол, каков гол! Гол на Кагава. So the first goal, it's 1-0. Каков гол! Значи, го кажам, вчера некој на коментар ми напишал: „Играм Skyrim.“ Јас ќе проверам за, не сум сигурен дали ја има Skyrim за, како се вика ова, за PlayStation 4. PlayStation 4, и ако има, најверојатно ќе купам, не сум сигурен, значи не можам нешто да ветам или да кажам дали е така или не, но треба да проверам и најверојатно ако има, најверојатно ќе купам. Така да. Е, сега сум во напад. Уф, одзема топка таму. Ајде. Не. Не, бе. And Thiago. Juanfran. Што е таму? Well, this is great teamwork. The way they're knocking the ball around. Gonna cross it. Оп, таа топка исчистивме. Ајде сега, Аубамејанг, Аубамејанг. Ајде, цепај, цепај, ајде, ајде, тука малку дриблинг. Past him. It's a quick break. Гол. Aubameyang! О, каков гол! Каков гол! There he was, and very, very coolly taken. 2-0. Passing the ball into the net. Well, there is a prime example. Restarting at 2-0. Ајде. Добро. Ајде. Ајде. Ајде, отиде што. О! О, каков гол! Обамејанг! Каков гол! 3-0. When you get two, it is special, and he is feeling that special delight at the moment. Само шутна Обамејанг, само ја подаде топката. И влезе топката во гол. It's going to be a throw-in after that tackle. And there's the throw-in. They wasted no time at all. Diego Godin. Можете да видите пасингот. Многу не водат играчите на Атлетико Мадрид. 91 пасинг на 41. Corner to come because of the tackle that sent the ball behind. Поп, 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 наша. Таа топка мора брзо да се и ајде. Ајде, Кагава. And in goes the cross. Well, it will be dealt with easily by the defenders there. It wasn't a great cross in truth. Now they can build from the back, the opposition. Now it's Thiago. Now Torres. Дарио. He's got his shot off now. He's missed it. И тука има шанса фудбалерите на Атлетико Мадрид, но не ја реализирано. Не реализирана шанса на Атлетико, играчите на Атлетико Мадрид. Ево го сега Кагава. Ајде Кагава, ајде Кагава, ајде Кагава, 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 Кагава. А! Filipe Luis. Тука, нас, сега, еве го Мхитаријан. Aubameyang. Ајде. Well, he's caught offside, trying to get in behind. He'll say that the pass should have come a bit earlier. Знаев дека таму ќе подаде. Значи, како да знаев? Мислам, знаев, но не точно така. Ајде, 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 ја земав топката. Ајде. Напаѓа. Oh, he's through. Сега таму пас до Гундоган и каков гол на Гундоган. За 4 спрема 0. Ајде! I have to say, it's so one-sided today, but all credit to the team that are racking up the goals. Само замислете. На полувремето е дури 4-0. Griezmann. We've got two added minutes. That's been signalled now. He's crossed it well. Ајде. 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 Ајде, Кагава. Кагава, ајде. Ајде, Кагава. Ајде, Кагава. Ајде. Ајде, Кагава. Кагава. Шут. 5-0, Кагава! 5 спрема 0 за на полувреме, за заврши, мислам дека 5 спрема 0, бидејќи ќе биде во полувреме. Да, и еве полувремето и сега е 5-0 за Борусија Дортмунд. Ајде да видиме овде да врши натпреварот. Сега кидам сам, кидам сам. Ајде, ајде, ајде со Кагава, ајде, ајде. Ој, фал! И тука има фал. И жолт картон, да. Да, да, да. It goes to the Atletico Madrid player. He's going to strike it goalwards. What a fine save. Still on the attack and they've got a corner. Тука Руис набацува. Опа. Shots on here. Griezmann. И тука и аут за играчите на Борусија Дортмунд. Marco Reus. Cross coming in now. Well, that was the hat-trick chance. Not many times in a season you do get an opportunity to get the match ball, but that was certainly one of them. Знае дека шутнем. Gundogan. Ајде. Ајде, Гундоган. А, Мхитаријан со. Still got the ball, still progressing. Ај, ај, ај. They've opened them up here. Леле! Па да, гол! Каков гол! Тоа се вика тоа! Ројс! Каков гол! Well, the keeper's a little disgusted with his defenders because they just haven't come to his aid there after a good save. Well, the match a long time over here, 6-0 now. Gundogan. Possession in the midfield area. И тука, Throw in now. За наша топка. И ајде. He's seen a pass, cut it out, and in the wing area now can maybe attack. You like to see a team playing the ball forward to open up. And shoots! That's safely away. Ајде. Гундоган. Filipe Luis. Put it in well. And it makes the crossbar. Каква добра шанса, но промашена на играчите на, вистина морам да признам дека добра шанса, но ние и голема среќа во овој случај, кога тие шутира, опа. Tackling is a real skill. Mati Fernandez. Вистина добро, тоа беше добра шанса. Сега тие напаѓаат, но мислам дека нема никакви шанси да го стигнат нашиот резултат, бидејќи веќе еве која 64-та минута, а ние се повеќе, мислам, ние напаѓаме и, како да кажам, тоа е нешто невозможно, мислам дека е се уште еден гол, уште еден гол, ај, нема гол, уште еден, нема уште еден гол, штета. Штета, навистина голема штета. Knocked away long. Ајде. And it's gone out of play there. Ајде. Gabi. Сега Filipe Luis. Гундоган напаѓа. Сега таму идат Сократис. There goes the cross. Ајде, бе, ајде, ајде, Аубамејанг. Ајде. Аубамејанг, ајде. Ајде. And here comes the counter-attack. Ајде. Here's the shot. He's kept it out. It's their corner. Уф, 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 уф. Како промаши, на штета, навистина добра шанса. Papadopoulos! Уф, а! Как, што правиме веќе со шанси, бе? Yeah, the goalie was rooted to the spot there. Ајде, таму. Well, when they do say, and you've been in these matches, about the psychology of getting it right on the big day, you would have thought ability-wise it's very much level pegging here, but in fact, one side seems far more up for it than the other. Yeah. And now the shot! Well, how's he done that? Back him 99 times out of 100. I think it's one of those. He thought he'd scored before he hit the ball. Веќе се е готово. That is the number one rule. Некако гледам играчиве на Атлетико се безнадежни, да кажеме. Мислам дека ако постигнат еден почесен погодок, дека ништо друго. Уф, многу јако шутира. Многу јако. Ајде. Уф. Diego Godin. Free kick in these closing minutes. Ајде сега тука Хумелс. Ајде. Space to try and hit it now. Terrific stop. Тука, ау, каков гол! Ма мислам, ова е таков добар погодок на Кагава. What a day he's having. Таков добар погодок, навистина. He's been a thorn in the side of the opposition all match, and he thoroughly deserves that hat-trick. Ајде, we expected this. Such a one-sided affair, but look at the scoreline. It could be a chance. The ball's loose. Goalkeeper made the save, but he couldn't hold it. Сега, ајде, да не претераме веќе, сега подиме 7-0. Опа. Griezmann. И еве 90-тата минута. Could be a booking here. Да, еве 90-тата. Дали ќе има жолт картон? Добро, благодарам, што да кажам. Инака е многу тесен резултатот. Јас мислев дека искрено ќе заврши 8-0, ќе заврши 2-7. You would like the goalkeeper to have shown off some of his ability today, but he hasn't been called upon at all. Well, that's the life of a goalkeeper, but you never know in the remaining minutes, he might just have to be on his toes. He's got to keep his concentration. Така да, браво за мене. Here's a chance. Oh, great work by the keeper. Опи за малце, ако ја реализирав оваа шанса. И дечки, значи, тоа било тоа. Јас потенцирав дека ќе заврши 8-0, заврши 7-0. Еве, мислам дека сега ќе видиме кој е man of the match само. Нема појма да нема везе. Playing player rating, да, значи Кагава е man of the match. Значи, дечки, тоа би било тоа. Благодарам ако гледавте ова видео и се гледаме на наредната епизода. Поздрав!